Уште една миникатна гаража ќе се изгради во центарот на Штип. Активностите на терен веќе започнаа, а миникатната гаража ќе биде лоцирана веднаш до зграда Промаја во Штип. Со истата ќе се обезбедат нови 35 паркинг места достапни за граѓаните. Општина Штип од буџетот издвои 9 милиони денари за реализација на овој проект кој е од големо значење за граѓаните. Се очекува катната гаража да биде готова до почетокот на 2025 година. Ова е едно, можеби, од потесните грла во нашиот град, на која што локација секогаш има потреба од повеќе паркинг позиции. Местоположбата каде што се наоѓа предвидената миникатна гаража е досега неискористена површина, неискористена локација која што согласно деталниот урбанистички план е наменета за паркирање. Повеќе од 9 милиони денари се одвоени од буџетот на општина Штип, од парите на граѓаните, за изградба на оваа миникатна гаража, која што предвидува 35 паркинг места, паркинг позиции. Очекувам во наредните недели и во наредниот месец да се со засилена динамика работи на оваа позиција и на почетокот од 2025 година Штипјани да имаат уште една локација дополнително за паркирање. Да се овозможат повеќе паркинг места пред се во централното градско подрачје во Штип е целта на локалната самоуправа. На тој начин ќе се олесни паркирањето како за штипјани, така и за граѓаните од останатите места кои од различни причини се во градот. Како што одминува времето, секако дека се зголемува потребата од паркинг позиции, не само како зголемениот број на возила во нашиот град, туку и како зголемената посетеност на Штип од страна на жителите на околните населени места и градови во текот на работното време, така да целта на локалната самоуправа и на општина Штип е секаде онаму каде што пред се во централното градско подрачје има можност да се овозможи повеќе паркинг позиции, во меѓувреме да се работи на изработка на соодветен проект и да овозможиме повеќе паркинг позиции за сите учесници во сообраќајот. Претходно во Штип се изградија две катни гаражи на улицата Ванчо Прке, односно сегашното шеталиште. Во меѓувреме се работи на нови паркинг позиции на повеќе локации во речиси сите населени места во градот.